како што сигурно веќе знаете, што току заврши состанокот на Советот за реформи во правосудството во рамките на Министерството за правда. Во конструктивна атмосфера и дебата успеавме да договориме одредени заклучоци како што се начин на понатамошно функционирање на Советот, донесување на некој си правилник за функционирање на Советот и така натаму. Користам приликата да информирам целокупната јавност во Република Македонија дека Советот за реформи во правосудството, кој е во рамките на Министерството за правда, ќе продолжи да функционира како што функционирал досега, со подобрено темпо, со убрзано темпо, во насока на спроведување на сите задачи кои се очекуваат во блиска иднина од самото Министерство за правда, со цел реформирање на правосудниот систем во Република Македонија. И се повлечете ли били министер, односно заменикот практично? Како што реков, јас сум и понатаму председател на Советот, формиравме работна група која ќе предложи решение за точно утврдување на начинот на работење на Советот во иднина. Сите членови се исти? 27, колку што беа? Сите членови се исти. Останува нејасна изјавата на професорот Гордан Калајджиев, кој до денеска до мене не доставил официално барање, односно известување дека се повлекува од Советот. Јас ќе настојам и лично да разговарам со професорот со цел и со него да го надминеме тоа недоразбирање. Иначе постои можноста секогаш Советот да се прошири и со други експерти и чинители кои ние цениме дека ќе може да дадат одреден придонес во работењето на самиот Совет. Една од причините во јавноста за загубување на работата на Советот беше и политички монтираните процеси. Значи, спекулациите беа дека сте имале притисок од Брисел, дека не можат овие да се решат така како што беше предложено тука. Како сега ќе ги решавате? Слушнавме дека сега загрозени човековите права. Дали се редефинира ова? Ние денеска одлучивме како Совет и за таа цел формиравме работна група која ќе ги разгледа сите можности во постоечкото законодавство во Република Македонија за изнаоѓање на начин за обнова на постапките. На кој постап? Тоа е тука беше проблем. Значи, по конкретни одговори на тоа ќе треба први на работната група да се состане, да ги разгледа сите можни законски варианти во рамките на постоечкото законодавство во Република Македонија. Дали тоа значи дека освен професорот Калајджиев, сите останати членови изјавија дека остануваат во Советот? Јас, како што реков, единствено изјавата на професорот Калајджиев, кој ја има изнесено пред јавноста, дека сакал да се повлече од Советот, меѓутоа и таа негова изјава не е пристигната официјално кај мене како подписник на тоа решение за формиране на тој Совет, така да уште еднаш повторувам. И со него ќе настојам лично да разговарам со цел да го надминеме и тоа недоразбирање. Дали извештајот за АКМИСот испратен наму каде што треба да надлежат институции? Ќе бидете соодветно информирани деновиве. А до сега? Ќе бидете соодветно информирани деновиве.